Референдумот е клучниот приоритет за ВМРО-ДПМНЕ и гласот на народот мора да биде слушнат, изјави денеска во Свети Николе партискиот лидер Христијан Мицковски. ВМРО-ДПМНЕ не се води од партиските интереси, ниту пак јас се водам од партиските интереси, туку од интересите на граѓаните и тоа што е најважно за државата. Нас не ни е битна власта по секоја цена, ако дојдеме и ако овдека имаме пустош или сѐ што е национално биде распродадено. Затоа е многу важно, многу важно да имаат можност граѓаните, а се надевам дека тој демократски минимален капацитет ќе го има власта, да може да си дадат свој коментар и суд и да се изгласаат за тоа што мислиме дека сѐ уште не е доцна да се исправи. Во тек е процес на консултации со експерти од повеќе области, со чија поддршка би се формулирало референдумското прашање. Според Мицковски, во случајов се работи на три одвоени процеси кои мора да бидат опфатени. Првиот процес е билатералниот спор, заедно со протоколот, кој што е извор на проблемот. Вториот е измената на Уставот, и тука треба граѓаните да се сигурни, полна доверба во дадениот збор од страна на пратеничката група на коалицијата предводена од ВМРО-ДПМНЕ, како дополнение на тоа е и зборот практично на неколкумина слободномислечки пратеници во парламентот. И третиот процес кој што зависи од вториот, а тоа е конечното презентирање или, еве, јавно усвојување на преговарачката рамка. Значи, отприлика тука треба да се бара референдумското изјаснување меѓу првиот и третиот процес. Мицковски е убеден дека актуелната власт ќе има слух за неопходноста од организирање референдум. Ако е мудра власта и ако навистина го цени мислењето на граѓаните, бидејќи тие се суверен, суверенитетот потекнува од граѓаните, тие се суверен во Македонија, дека ќе го почитуваат нивното барање да се одржи едно такво референдумско изјаснување.